Единицата за управување со проектот за третман на отпадните води денеска одржа работна средба во просториите на општината. Во наредниот период консултантската куќа Ернест Баслер и партнер АГ од Швајцарија ќе врши евалуација на пристигнатите понуди за проектант и изведувач на проектот. До крајот на овој месец ќе се одлучи која компанија ќе биде изберена за изведување на проектантските, технолошките, градежните, заштитните и другите работи од проектот, соопшти по средбата градоначалникот Димитровски, кој е член на Единицата за управување со проектот. Проектот за третман на отпадни води Кочани започна да се реализира во октомври 2015 година од Комуналното јавно претпријатие Водовод и Општина Кочани со финансиска поддршка од Владата на Швајцарија и Министерството за животна средина и просторно планирање. Проектот опфаќа изградба на пречистителна станица за отпадни води и изградба на колектор долг околу 10 километри, преку кој ќе се одведуваат отпадните води од Кочани, но и корпоративен развој на Водовод и кампања за зголемување на јавната свест. Подобрувањето на системот за отпадни води ќе придонесе за здрава животна средина, безбедно земјоделско производство, заштита на природните ресурси и забрзување на локалниот економски развој.